Почитувани гледачи, добровечер во студиот, во отворението студио на телевизија Нова. Ние продолжуваме онаму каде што колегите цел ден информираат, а тоа е за новиот терористички напад на исламска држава во Брисел, каде што загинаа 30 и повеќе од 30 луѓе, над 200 се повредени. Се уште не можеме да разбереме дали е тоа одмазнички чин за апсењето на еден од лидерите на исламска држава или е тоа сепак долго подготвуван терористички напад кој што бил планиран. Но она што можеме да забележиме е дека терористичките активности на вистина се зголемени и како што рековме пред малку, како што најавив дебатата, се уште чадот од експлозиите во Истанбул и во Анкара не стивна, а ете во Брисел се потресе Европа и се покажа дека е ранлива и дека антитерористичката борба ќе биде долга и ќе бара и техничко-технолошки и кадровски потенцијал со кој што ќе мора да се справат сите држави во Европа или заеднички, или изгледа нема да има резултати. Еве на оваа тема за која што говориме цел ден, ќе разговарам со моите гости, професорот Трпе Стојановски. Добро вечер. Добро вечер. Професоре, професор на Факултетот за безбедност, и господинот Мухамед Халили, прв амбасадор на Република Македонија во Белгија, доскорешен амбасадор во Брисел. Мислам дека ќе изанализираме од неколку аспекти како се случи овој терористички чин, но претходно сакам да најавам колешката Анита, која е тука подготвена со графиката, да покаже и практично како и каде тоа се случуваше. Анита, како тоа изгледаше, можеш ли да ни покажеш? Така, Љубиша, целиот дес на телевизија Нова, новинарите, а исто така и графичкиот тим, 3D графичкиот тим на телевизија Нова, денес кај следеше оваа ситуација, подготвивме една комплетна графичка реконструкција, 3D реконструкција за тоа што се случуваше во Брисел. Можеме да видиме, значи, според информациите, она што се случуваше во Брисел е дека во 8:15 часот Белгиското радио ја прекинува програмата и јавува дека има две експлозии, силни експлозии кои што се случиле во аеродромот во Брисел. Целиот авионски сообраќај во истиот момент е прекинат, а на аеродромот се создала вистинска паника. Според информациите на аеродромот Завентем одекнале две експлозии и тоа во еден од најфреквентните делови, доколку што може да видиме на црвената точка која што во моментот може да ја видите на вашите екрани, е местото на експлозијата и местото каде што има најмногу жртви, а тоа е местото на каде што се шалтерите на авиокомпанија. Според информациите, станувало збор за Бриселската авиокомпанија, шалтерот на Бриселската авиокомпанија. Три бомби биле употребени во двојната експлозија, за две се знае дека експлодирале, за третата медиумите шпекулираат дека е пронајден електро експлозив, не експлодиран експлозив, како и еден калашников. Меѓутоа, ова се информации од медиумите, се уште не се официјално потврдени. Аеродромот беше веднаш евакуиран и затворен. Не е познато кога повторно ќе се воспостави авиосообраќајот. Според информациите, минимум до ноќеска на полнок нема да има нови полетувања и слетувања на овој аеродром. Подигнато е нивото на безбедност и на сите други околни аеродроми, како и железнички страници. А според информациите кои што доаѓаат официјалните информации, само еден час подоцна. Значи, некаде околу 9 часот и 11 минути во центарот на градот, на само неколку километри од првото место на експлозијата од аеродромот, ова што го гледаме во моментот, одекнала и втора експлозија. Таа експлозија е на метростаницата Малбек. Тоа е, значи, како што реков, кварт одалечен од аеродромот, само неколку километри, се наоѓа во близина на зградите на Европската комисија, а тоа е квартот каде што пред неколку дена се одржуваше и полициска акција во која што беа уапсени главните осумничени за бомбашките напади во Париз. Ова експлозија настаната е во 9 часот и 11 минути на метростаницата и како што може да забележите на мапата, таа се наоѓа веднаш до зградите на Европската комисија, односно до седиштето на Европа. Експлозијата се случила во метровагон кој бил паркиран, стоел на станицата, а полицијата веднаш го затвори целото Бриселско метро и околните улици беа евакуирани и затворени. Според последните информации, 34 лица го загубиле животот, а над 250 се повредени во овие два напада. Овие снимки кои што ги гледаме во моментот се од аеродромот и од улицата во Малбек, квартот каде што експлодира втората бомба, односно метростаницата.
Два часа подоцна по експлозиите обвинителството потврди дека се работи за терористички самоубиствен напад, но се уште нема информации за терористите, иако некои медиуми веќе објавуваат фотографии, идентитет, велат дека е познат на некои терористите, се вели дека биле тројца, за двајца веќе се познат идентитетот, по третиот велат дека се трага. Она што е загрижувачка информација е дека во моментот сите приоди кон Брисел се води контрола, јака полициска контрола, отежнат е приодот кон овој европски град и она е што информација што доаѓа од безбедносните аналитичари, а ја лиферуваат медиумите, дека најмалку уште едно 50-тина заспани ги велат бомбаши самоубици, чекаат во секој момент да добијат наредба и да направат нов напад. Се надеваме дека тоа нема да дојде, затоа што по овие два напади денеска во Брисел, целата безбедносна ситуација во Европа, безбедносните служби се на нога, се вршат ригорозни контроли, зајакнати се мерките и на останатите аеродроми во Холандија, во Британија. Имам информации дека дури Соединетите Американски држави го подигнале нивото на безбедност на аеродромите. Ова би била информацијата која што ја подготви 3D графичкото студио на Телевизија Нова. Ние остануваме цел ден, сме во дескот на Телевизија Нова, остануваме за сите информации кои што ги добиеме. Веднаш ќе те информираме, љубиш и тебе, секако и нашите гледачи. Така, очекувам со се она ново што ќе се случува, ако се случува, да продолжиме со информациите и благодарам што вака пластично им покажавме на гледачите како изгледам. А јас би го плашал господинот Халили, вие ми се чини се подсетивте, добро го познавате Брисел, како изгледа, дали е тој податлив за, како и секој европски град, веројатно, за вакви терористички активности и овие места каде што се случија, колку се близко. Мислам дека и македонската амбасада е во близината на еден од настаните, така ли? Па така, како што се гледа сега и на сликата, нашата амбасада е во Риделя Луа, значи улица на Правдата. Во близина е. И секогаш терористите според нивната тактика ги избират најфреквентните места, за да има повеќе жртви. И ево ги избрале две клучни места каде се собират луѓе повеќе. И може би според тоа што тие го скицирале целта, или ја постигнале, или целосно не ја постигнале, но според големиот број на жртвите, изгледа дека целта да масовно убијат луѓе ја постигне. Ево, ја искористиме приликата сега на семејствата на загинатите со чувство и на другите околу 200 кои беа повредени, да им посакуваме побрзо да ги излечат раните и да биде една поука за Брисел како главен град на Европа, каде најфреквентно е секогаш кога самитите се во прашање, повеќе да внимават на тие работи, затоа што овој аспект на појава на тероризам не е почеток. Јас ја имав таа несреќа 2005 година. Два дена после пристигнувањето во Лондон, како заменик амбасадор, имавме слични терористички акции. И карактеристика на овие терористички акции е дека во еден краток временски период мора сите акции да се изведуваат во разни места на градот, како што беше во Лондон. Мислам дека тука има една среќа голема, што тие не планирале акции во подземјето, тогаш катастрофите би били многу повеќе, како што беа во Лондон. И требаше не само Брисел, цела Европа, оти имаше закани овие денови, беа објавени и закани преку медиумите, дека исламската држава се подготвува да ги нападе европските градови, вклучувајќи и градовите во Германија. Дали можело тоа да се спречи, јас не можам да знам, бидејќи не сум експерт по тоа прашање.
Но едно е вистинито, дека според тоа што ние сме имале чести контакти со белгиската полиција при организирање на посети на наши државници и така натаму, тие се јако прецизни, јако спремни се. Но во еден таков голем град, како што е Брисел или, да кажеме, Лондон, тешко е да се контролира се. И мерките на безбедност, според тоа што ги видов во Лондон, не биле така на високо ниво. И во Лондон, пред да се случат овие акции, можеше луѓето слободно да се движат, слободно да одат по метровата. Меѓутоа, после овие настани, британската влада преземаше силни акции и усвои закон против тероризмот. Така, значи, но целта на некој начин е постигната. Стравот се вкоренува меѓу луѓето, не само што има жртви, главно е кај тероризмот причини да се постигне страв, иако треба да има малце ми нејасно, стравот е само средство да се постигне некоја друга цел. Професоре Стојановски, Брисел, Лондон, Париз, Истанбул, Анкара. Местата се секогаш таму каде што има многу луѓе. И може би е најлесно да се направи тоа на плоштад во Трговски центар каде што има многу луѓе, но кој што генерално отворените простори не се обезбедени на начин на кој што стандардно аеродромите и метроата, особено кога се под закана од терористички напади, би требало обезбедувањето да е малку по-сигурно. Како го објаснувате тоа што се случи терористички напад токму на места кои што требаше се обезбедени? На почетокот би сакал да го искажам своето искрено сочувство до пријателскиот народ од Белгија, бидејќи сведоци сме дека овие терористички настани се насочени во најголем дел спрема невини луѓе. И тоа е еден сериозен дел од ризикот кој што не може да се занемари и мора да се вкалкулира во сите идни вакви или слични настани кои што за жал ке се случуваат. Кога станува збор за отворени простори или простори кои што се достапни за сите граѓани, тука е многу тешко да се говори за некакви механизми кои што би можеле да ги превенираат овие трагични последици. Во тој дел, вашиот пристап и географското споменување би го дополнил со 2001 година Њујорк, 2003 година Мадрид, 2005 година Лондон, се она што се случуваше Анкара, Истанбул, Русија во меѓувреме и неодамна Париз. Еве, тој коридор се упатува кон Белгија, каде што се избрани две осетливи точки. Значи, метрото, и тоа некој од пофреквентните точки, и аеродромот, кој што во секоја ситуација е едно од најосетливите места и секој оној кој што пресметано настапува за да предизвика ефект, говоревте и за психолошкиот момент, за стравот, за секундарните последици и така натаму, не случајно ги избира овие места. Тоа говори дека таа терористичка група или организација со бројна логистика позади се подготвува. И обично, кога е во прашање тероризмот, државите имаат лимитирани шанси да ги превенираат настаните и тоа најчесто се случува преку пресретнување на информациите. Значи, во некоја порана фаза, кога се прават подготовките, безбедносните служби и пред се оние кои што се бават со пресретнување на информациите, се тие кои што се и задолжени да влегуваат во тој систем, да ги собираат информации и да ги неутрализираат изворите на опасност во некоја предходна фаза. Бидејќи ако тоа не се направи, всушност, ова што денес го имаме е реализација на дел од тие подготовки кои што, за жал, не биле покриени квалитетно и имаат реализација со многу крв и со многу човечки жртви. Од друга страна, она што се случуваше во изминатите настани, значи, говориме за европски центри, кои што не случајно се избрани, токму и поради ефектот и пресметаните
резултати, односно очекувања примарни, со самиот чин на изведување на действието и сите оние дополнителни, секундарни, терцијални и така натаму ефекти кои што некој ги посакува или ги планира. Така што избрани се места, аеродомот, од информациите што ги слушнавме, станува збор за пристап до места на аеродомот кои што се достапни, достапни за сите патници. Да. И бидејќи останатите чекори на аеродомот, кои што се случуваат по чекирањето на багажот, кои што задолжително подлежи на контрадиверзиона заштита, односно преглед, и понатаму со контрадиверзионата заштита на патниците и личниот багаж, ја прави прилично мала можноста некој да влезе во тие посетливи зони на аеродомите и таму да се одлучи за действија терористички, иако и тоа не е неможно. Видовме со рускиот авион од Египет, кој што полетуваше и се сруши дека токму таква активност е во позадина, што значи терористичките групи ги користат сите можности или се обидуваат на најразлични начини да дојдат до целта која што ја планираат. Она што дополнително ја отежнува превенцијата и можноста од профилирање и идентификување на ризичните групи или на поединците кои што се бават со овој вид на криминал, е што многу често во случајот со Лондон, тоа се лица кои што се интегрирани во системот, постојат, живеат, треба да се лојални на тој систем, меѓутоа некој од нив, по повод или мотиви кои што можеме да ги предпоставуваме, се одлучуваат да работат на терористички активности и да предизвикуваат всушност последици какви не се дојдени, сака да кажете, или не се директно дојдени, тие живеат од или во Париз, или та во Лондон, таму каде што се. Токму тоа, најголемиот интеграција, тоа не се мигранти од новиот бран. Значи, тоа само говори за многу сложените услови или околности кои што се елуваат како нов феномен. И веројатно тие нови ризици ќе бидат, за жал, судбина и на идни случаи кои што ќе ги имам. Така. Господине Халили, и професорот спомена дека тоа се главно луѓе кои што се интегрирани во општествата каде што живеат и каде што се случуваат овие терористички активности, така беше и во Париз, веројатно така беше и во Лондон и така ќе биде во иднина, бидејќи тие знаат каде се случуваат работите, како се одвиваат, многу полесно се движат во просторот што го познава. Брисел и Белгија е едно од државите каде што е хетерогено мултиетничко општество, има голем број автоктони, но и дојдени луѓе од разни краишта во светот. Од оно што слушавме нашиот дописник од МИА, кај што кажуваше дека генерално се сместени во одредени квартови од Брисел, ги познавате ли тие квартови? Дали е баш така дека тие живеат во одредени средини? Дали тоа е погодно за полицијата или за антитерористичките единици, или е, или им одмага? Иако не сте експерт, меѓутоа знаете како изгледа Брисел. Постојат ли такви тешки гета, да ги наречам, каде што се одвиваат овие подготовки за терористички активности? Во Брисел има гета, меѓутоа се послаби гета него што се во Лондон. Во Лондон има гета каде после 11 саатот нито полицијата може да влезе. Поради тоа што има групации кои прават ексцесии и кои напаѓаат, дури и самите британски министри се жалеат тоа. Во Брисел не е така? Во Брисел е подруго. Има гетоа, сите тие што претежно дојдле од Мароко, 6% на популацијата се мароканци во Брисел. И живеат во места каде историски се сместени, доаѓа некој, после повлекува некој семејство свое, па од град. Сите познати се сконцентрираат на едно место, немеќи услови веднаш да се интегрираат во општеството. Моленбек, што се спомнуваше за време на акцијата против Абдеслам,
Исто така е место на, на странци, претежно. Има и белгијанци кои живеат таму, меѓутоа има таму еден мал дел на африканци, не само од Марокко. И интересно е дека сега скоро во сите градови на Белгија и сите општини, според една статистика што ја направиле белгиците, бројот на странците кои живеат во Белгија е прилично висок, посебно бројот на муслиманите. Скоро во секоја општина, било во Фландрија, било во Валонија, тој процент е од 16 до 23%. И сега тактиката на овие терористи е да ги искористуваат кадрите, собствените кадрови. Не да доаѓаат луѓе од други арапски земји и тука да изведуваат акции, туку да се употребуваат тие што се на располагање. Дали се тоа главно незадоволни луѓе или пак се сепак задоени со идеологијата за джихад и... Во Белгија немаат некоја студија направена за ова работа, додека во Велика Британија цела британска јавност ја поставуваше ова работа. Затоа што изведувачите на тие терористички акции во Лондон беа млади луѓе, раснати во Лондон, едуцирани во лондонски школи и некои од нив биле примерни луѓе во средината. Значи не е најдолниот слој социјален, не се кои терористичките. Не. Не. Во Брисел, бидејќи и слични работи, додека јас бев на мандат, не беа на повидок и не беа карактеристика. Белгиците немаат направена таква студија. Што е причината? Зашто доаѓа тоа? И многу настаните се сменија. Додека во Лондон тие акции ги изведува луѓето, млади британци со британско државјанство, да, друго, да. Но тогаш немаше појава на исламска држава. И сите професори аналитичари британци анализирале дека може би тоа е како резултат на британската надворешна политика. Имаше и вакво размислување. Сега за бриселскиот случај не можеме да кажеме ние тоа, бидејќи имаме една идеологија примитивна, предмедијевална, која се бори за територии и која ги наследува методите на Ал-Каеда и Ал-Нусра за да привлекува внимание во светот и развие страф во развиениот дел на светот, тоа е во Европа. Так. Значи, имаме две диаметрални. И да кажеме сега, кои се тие изведувачи пред да биде на распит Абдеслам, тоа е тешко. Но според некои информации што можевме денеска да ги читаме, ако е тоа вистина така, белгиската полиција имала искажување од Абдеслам дека се подготвуваат терористички акции во... Така беше информацијата, да. Дека он ветел дека ќе целата мрежа дека ќе... Но што се однесува до гетовата? Ќе продолжиме за гетоата, само да проследиме како еден пресек со прилогот на колегата Матија Николовски, како тоа денеска се случи, а идеме веднаш по тоа со реклами, после прилогот, па се враќаме во студиот. Режи, ако може така, би било добро. Европа повторно во шок. Брисел го потресува серија експлозии на повеќе локации. Две експлозии најпрво одекнале на главниот меѓународен аеродром Завентем, на кој според информациите им предходеле пукотници од лица кои говореле на арапски јазик. Белгискиот јавен обвинител соопшти дека нападот го извршил бомбаш самоубиец. На снимките се гледа дека на терминалот на белгискиот аеродром е предизвикана голема материјална штета, што говори за силината на експлозијата. Сите летови се откажани, а граѓаните се евакуирани. Околу еден час подоцна експлозија одекна и на метро станицата Майлбек во близина на европските институции, но недалеку и од македонската амбасада во Белгија и нашата мисија при Европската унија. Метрото и јавниот транспорт се во прекин.
Белгиските власти прогласија четврто, највисоко ниво на тревога, кое значи дека постои неизбежна опасност од терористички напади. Има многу мртви и многу повредени. Нивото на тревога е подигнато на 4, што значи дека преземаме зајакнати безбедносни мерки, како зголемени патроли на границите и забрана за јавниот транспорт. Во овој трагичен и мрачен момент за нашата земја, ги повикувам сите да покажат смиреност и солидарност. Ова е голем предизвик со кој треба да се соочиме обединети. Европската комисија соопшти дека сите настани со станоци се откажани, а ограничени и пристапот кон зградите на институциите. На граѓаните им се советува да останат дома. Комисијата одлучи во согласност со белгиските власти и другите институции да го подигне нивото на безбедност од жолто на портокалово. Европската унија и институциите мораат и ќе останат непоколебливи. Тука во главниот град на Европската унија стоиме заедно и обединети против тероризмот и се солидаризираме со граѓаните на Брисел. Инцидентите се случуваат само неколку дена по апсењето на Салах Абдеслам во Белгија, кој е главниот осомничен за минатогодишните напади во Париз, кога загинаа 130 луѓе. Експертите велат дека е можно да станува збор за одмазнички напади. Повеќе од 20 години, ние го обновуваме минатото. Ние ја градиме иднината. Трансмет. Не има насекаде. Поврзуваме се што е важно. Овозможуваме комуникација со брзина на светлината. Поврзуваме и илјадници домови со иднината. Ја имаме најдобрата мрежа во Македонија. Токму затоа не одбравте за најдобар национален оператор. Моја 15-тој година ми е диагностицирана болест која се назива астигматизам. Дуго година сам играл со мишљу да направим ласерску корекција. Био сам у више клиника, меѓутим нису ми дали онај осечај да направим конечну одлуку. Систина офталмологија ми управо дало оно што е мене било највише потребно. Ви то кажете у Македонија доверба. Закажете преглед и вие и за секогаш ослободете се од очилата. Систина офталмологија. Повторно во студиото, отвореното студио на телевизија Нова, разговараме за последниот терористички напад на Брисел со моите гости, професорот Трпе Стојановски и со амбасадорот Мухамед Халили. Господин Халили во последното искажување направи еден крок и на етничката структура на Брисел, споредувајќи ја со она во Лондон. Професоре, за вас имам многу прашања, ќе почнам. Некој вела дека е и во прилогот дека тоа одмазнички чин за апсењето на Абдеслам. Некој не верува дека е така. Ако е одмазнички напад, тоа значи дека се подготвува само 4 дена од како е апсен. Може ли толку бргу да се подготви терористички напад? Дали тој бара поголема организација или едноставно се зема од таму каде што им стои од магазинот една бомба, се става и се влегува во аеродром и се разнесува човек? Значи, ова што денес го видовме, начинот како се случува експлозиите, упатува висок степен на професионалност. Значи, сигурно дека ова не се случува во неколку дена. Имајќи во предвид колку време и требаше на полицијата, која што инаку важи за една од најпрофесионалните во Европа, да дојде до еден од организаторите, сигурно дека во прашање е активност која што се случува или се одвива за подолг временски период. Ке сочекаме да видиме. Истрагата ќе дојде до некои резултати кои што верувам дека некои од општите информации ќе бидат споделени со јавноста. Така што ова се настани кои што говорат за висок ниво на професионалност, на одлучност, на посветеност, на логистика која што е многу важна и секако на тренинг.
Во еден период спомнавте неколку од аспектите кои што се битни за луѓето кои што се резиденти во земјите на Европската Унија и кои што се јавуваат како актери во овие терористички чинови, што во еден дел може да биде поврзано и со гетата и со средините, меѓутоа не мора тоа да биде и задолжително. Едноставно, криминалците исто така се професионалци, кои што терористите, апсолутно да, кои што ги користат сите аспекти кои што им се битни да им се сложат во концептот што го имаат, за да ја постигнат целта. Сигурно дека ова се групи кои што имаат логистика и финансиски средства. Значи, не станува збор за импровизација, не станува збор за аматеризам, но за сериозни групи кои што влегуваат во сериозни настани и последиците се многу сериозни. Значи, без разлика на псењето на Абдеслам, тие се подготвувале за овој настан, веројатно. Многу сите околности упатуваат на овој чин и може би ова исто така едно од сценаријата кои што во нивната криминалистичка, односно во нивната терористичка концепција што ја имале. Велам, многу од овие аспекти ќе ги покажи истрагата, ќе ги потврди или нема ги потврди, меѓутоа станува збор за процес кој што добива се повеќе во осовременување, во користење на нови технолошки решенија, иако тука се користат и некои класични методи, жртви, односно извршители кои што се само разнесуваат, кои што, да, веројатно таа посветеност некој друг ќе може, религиска посветеност ќе може некој друг и подобро да ја објасни, меѓутоа, она што станува се посериозно е дека се користат потенцијалите кои што постојат, во овој случај во Белгија, но имајќи во предвид каде е логистиката, каде е исламската држава, не смее да се елиминираат и релациите кои што постојат со, ако може така се каже, матичната организација. И во тој дел, особено за Западна Европа, е големиот број од повеќе илјади лица посветени, кои што одеа на боиштата во каде што постои Сирија, Ирак, војна, и каде што се враќаат назад, овој пат обучени, тренирани, тие што ќе преживеат, а поголем дел од нив се враќаат назад. И тука е опасноста. Дали може да се прави некоја паралела со луѓето од нашиве региони кои што одат? Денес слушнавме бројка официјална дека 72 такви борци кои што биле на боиштата во Сирија или во околината се вратени назад во Македонија. Значи, земјите околу Македонија веројатно располагаат со поголем број на такви лица. Тука пред се мислам на Косово, Албанија, понатаму Босна и други, Босна и Херцеговина и другите држави во регионот, што упатува само на сложеноста, бидејќи овие луѓе кои што биле на бујштата во Сирија и во околните држави, таму се научиле за некои вештини. И кога ќе се вратат назад, тука е сериозниот проблем со нив и секако дека евентуална нивна интеграција во обштествата е многу важна за да се амортизира било каков ризик кој што реално може да се очекува и да постои за некои спреги да действуваат во регионот или пошироко во Европа. Да, тоа може значи да имат и цел, ако тие се вратиле за да завршат со тие активности, што е малку веројатно, тоа е нивната ресоциализација и влегување во некои институции, па институцијата ја прави повредлива, лесно, бидејќи тие... Да, ранлива, затоа што тие со таа цел влегуваат. Таа работа таму каде што ќе можат да комуницира, да подготвуваат терористички напад. Уште едно прашање имам за вас, ова што го загатни амбасадорот Халили околу местата каде што живеат. Абдеслам побегна од Париз и се сокри во местото каде што дојде, така? Тој се врати во Брисел, нели, Халили? Тој таму потекнува. Без разлика на структурата на населението кој го подготвуваше теренот во Париз, бидејќи тој таму веројатно престојувал во места каде што имал јатаци кои што добро се снаоѓаат во Париз, тој сепак реши да избеге и да се врати од таму од каде што дојде, веројатно и покрај професионалноста на полицијата се чувствувал безбеден дека тој не избега во Сирија, не отиде нигде, дека се врати во Европа, се врати во Брисел. Значи тој доволно безбеден е таму каде што живее во тоа гето за да смета дека нема да го најде. Не е малку чудно тоа или не? Не, дефинитивно. Значи,
секој кога е во некоја опасност, вклучително и терористите, имаат своја проценка и рачунаат на тоа каде ќе бидат побезбедни или каде ќе бројните ризици на кои што се изложени каде ќе бидат помали. Така што веројатно во нивните калкулации или проекции се раководат од тие проценки и јас немам што да опонирам на, на вашата теза. Господин Халили, ќе продолжам со истата теза, бидејќи информациите што од во времето кога Париз беше мета на терористички напад, ги следевме исто вака медиумски и знаеме дека тој избега и дека безмалку беше запрен на границата, поминувајќи кон Белгија и го пропуштија како во некој филм од криминалистичкото поднебе што ги гледаме. Како успеа да се протне и колку се овие Шенген граници минливи за терористички активности, за терористи претежно и за криминалци воопшто? Тој пат што го поминала Деслав, нема граница. И тој слободно може од Моленбек преку Монс да влезе во Франција без ни една контрола, тоа што нема граница. Да, и таа релација, не. Та може би полицијата е алармирана да го пречека него тамо каде била порано една пред 2-3 децени и постоела, но сега нема граница тамо. И тој пат е долг 350 километри. Сега е проблем за толку време пренесување од Париз до Моленбек, колку му требало, тие имат нивни тактики. Така што јас неколку пати сум го поминал тој пат и нема никакви контроли тука. И патиштата се убави, средени, може човек да вози и над тоа што е дозволено. Но тоа е нивна тактика и тие го простудирале тоа. И сега да се навраќам на аргументи на професорот. Белгија има 35 своји државјани, било родени во Белгија, било дојдени и од Марок и другите земји. И во по милион жители, учесници во ова сирийска војна, како джиадисти. Значи 350 джиадисти биле тие во Сирија. И се разбира дека од време на време тие се враќат. Ние тука во Република Македонија усвоивме еден закон, така го направи и Косово, да, за тие што се враќат од туѓите војни да следуваат казни. Белгија е јака држава која ги почитува човековите права и слободи. И најчесто тука задоснува во тие акции против премногу ги. Тие не преземат акции против некои групи без да биде 100% дека се виновни за тоа што ќе ги обвинат другите дека ги кршите човековите права и слободи. И може би... Слобода не е наравно. Да, може би тука сега тие тоа го злоупотребуваат и се занимаваат со тероризам. Втора земја во Европа, поред големината на бројот на учесниците во Сирија, е Шведска. Голем број има и од Велика Британија, затоа што во Велика Британија живеат 2 милиона муслимани и тоа претежно од пранешни колонии, Пакистан и тие британците. Сега падна нивната теорија, апсолутно падна нивната теорија на вода. Франција нема терористички акции затоа што муслиманите во Франција дошли од земјите на Магреб и тие муслимани не се толку радикални како пакистанците и другите. Таква теорија беше во 2005 година. Гледајќи сега дека истото се случи и на Франција, значи оваа теорија падна на вода. И Западна Европа и цела Европа во целина се уште ги нема спростудирано кои се корените на овие незадоволства, исклучувајќи сега појавата на исламската држава. Не зборувам за ова, бидејќи нова појава. И
Главниот проблем е во тоа што според мене тоа е еден долгорочна една долгорочна појава во Западна Европа. Почна пред 7-8 години, 10 години со антиисламско расположени во Европа. Се палеа сликите на Мухамед, провокации. Тука беше таа иницијална каписла. И во цела Европа тогаш имаше исламски демонстрации, запалување на кучи. Затоа што еден дански карикатурист направи една карикатура на пророкот Мухамед. И тоа тогаш, во тоа време, беше иницијална каписла да се појават овие терористички напади. И сега може би е тоа, тоа што рекол Проспер Мериме, дека 21-виот век ќе биде век на религиските војни или нема да биде, или тоа што го рекле другите теоретичари, Фукујама и тоа, не знам, но вистината е дека има еден долг период на меѓусемни провокации од исламска страна кон христијанска страна, од христијанска кон исламска страна, и тоа довело до затегнување на односите. Секако ова без разлика создаде, како што рековте самите, голема вознемиреност кај жителите на Брисел, таму има и македонци кои што работат и живеат. Па предлагам да ја повториме изјавата на господинот Андреј Лепавцов, кој што е шеф на македонската мисија во ЕУ, од прилика како стојат работите, таа беше објавена во последните вести на ТВ Нова. Да слушаме и таа изјава. Имаме ли сега информација од Белгиското министерство за внатрешни работи, дали има повредени македонски граѓани? Добра вечер. Ние со колегите од амбасадата сме се уште во на нашите работни места. Значи, до сега не добивме ниту директни неофицијални информации од трети места, ниту пак официјална информација од белгиските власти дека има некој повреден или загинат македонски граѓани. Така да можам да ви информирам до сега дека тако нешто не се случува. Амбасадоре, вие сте во Брисел, може ли да ни пренесете каква е состојбата во моментов, каква е атмосферата таму? Па, значи, ова денес кој што се случи беше до некаде очекувано, бидејќи многу од медиумите и сите разговори во Брисел, не беше прашање дали, туку кога ќе се случи еден ваков настан. Психозата денеска, нели, го достигна својот врв. Граѓаните на Брисел се многу вознемирени, ова ќе се одрази многу врз животот во овој град на многу полиња. Но, ете, како што паѓа вечерта, веќе е овдека, улиците се празнат, улицата на која се наоѓа нашата мисија и амбасада не е веќе блокирана, значи сообраќајот нормално се одвива, затоа тоа ви го кажам од тоа причина што самата метростаница на која загина околу 20 луѓе се наоѓа на 500 метри од нашето дипломатско представништво. Така да, но се уште трајат акциите на белгиската полиција, се барат други евентуални напаѓачи. Во 7 часот, ако веќе не се случува тоа, ќе се обрати белгискиот крал на граѓаните на Белгија, така да дискусиите зошто, кога, како, дури сега ќе почнат сериозно да доминираат во Белгија. Амбасадоре, ако добро ве разбрав, дали според вас ова беше очекувано, односно оние денешни случувања во Брисел беа очекувани? Па видете, многу пати овде во одешните медиуми разговори, како што ви реков, имајќи во предвид што се случува, нели, во и се што дојде како информација од Белгија, ако ги мислиме случувањата во Париз, беше очекувано некој начин. Затоа и, да речем, од нападите на Чарли Хебдо во Белгија, т.е. во Брисел, беше подигнато нивото на безбедност на ниво 3, па на ниво 4, кога се случија париските настани, па се спушти, па еве денеска повторно се врати на ниво 4, дори во белгиската јавност имаше дебата дали да се зголеми таа скала на 5, значи да оди до 5
нивото на безбедност. Во ЕУ институциите безбедност е на протокалово ниво. Така да сето тоа укажува дека имало страв, имало некакви, може би, анализи. И ете, тоа денеска се случи. Дваесет години со научари. Имав многу проблеми. Во последневе 3-4 представи морав да носам научари затоа што се чувствував несигурно. Тимот на Систина ми влеа надеж дека ќе можам слободно да работам без научари. И дека единствено до крајот на животот би носела само научари за сонце. Закажете преглед и вие. И за секогаш ослободете се од очилата. Систина офталмологија. Професоре, ќе ме прашам нешто што како слика го гледаме, значи пред еден терористички напад, стандардна атмосфера, аеродром, проаѓаат многу луѓе, се случува експлозија, многу жртви и најднаш гледаме полиција, армија, вооружени луѓе кои што чуваат нешто. Не можам да сватам тогаш таа мерка, што тогаш се обезбедува кога веќе чинот е направен, дали е тоа страв дека може уште некаков да продолжителен акт да има, тогаш како овие луѓе полицајите со пушки ќе го спречат, ако се предпоставува дека тие најчесто се на аеродроми и метро, зашто предходно не стојат така вооружени, и дали тоа е најдоброто решение, што тие луѓе можат, тие на почетокот да го спомнат овој механизам, дека не е баш, не дава резултати од после, значи, треба, веројатно, предходно некои информации во разузнавањето да се работи повеќе. Тероризмот не се решава со машинки на улиците. Да. Половина од одговорот веќе го дадовте и вие. Значи, кога постојат вакви настани кои што се организираат, превенцијата е можна само во некоја рана фаза. Значи, со разузнавачките служби се тие, или контраразузнавачките, кои што треба да владеат со информациите и да ги неутрализираат изворите на загрозување во случајот терористите. И тогаш ќе имате успешна реализација. Меѓутоа, за жал, има случаи кои што овие безбедносни структури не успеваат да ги покријат, да ги превенираат, да ги неутрализираат и во тој случај имате последица. Со последицата се соочувате. Како? Значи, на неслучајно аеродомот е избран кој што е воедно и граничен премин. Во случајот меѓународниот аеродом во Брисел е еден од поголемите, не и од најголемите во Европа. Меѓутоа е извонредно значаен од причина што Брисел е главниот град на Европа. Брисел е град со можеби најголем број дипломати во Европа. И од таа причина Брисел е многу често средиште каде што се случуваат настани од највисока политичка содржина. И секако дека луѓето што работат на аеродомите, во овој случај посебно, се посебно едуцирани и за вакви настани. Значи, вие имате само неколку точки кои што ќе ги препознаете дека тоа се полицајци во униформа, опремени со соодветно вооружување. Меѓутоа, многу од службите кои што работат таму, и безбедности, меѓутоа и вклучително и комерцијалните, се едуцирани, имаат дополнителна едукација за прашањето за безбедност. И ова што вие го кажавте, тоа е на некој начин процедура. Кога веќе имате последицата, лице местото треба да се обезбеди. Бидејќи, ако во тој прв момент не се затвори кругот, веќе многу потешко ќе доаѓате понатаму до трагите кои што ќе го расветлат настанот или приказната. Тоа е едниот момент. Меѓутоа, во вакви настани, каде што имате терористички чин, со големи последици, жртви, човечки, со материјални оштетувања, кои што се исто така бројни,
Тие значи имаат повеќекратна цел, да ја постигнат, да го постигнат ефектот дека оној кој што подготвувал дејствие и го реализирал, значи се ставил во некоја надредена положба во однос на безбедносните структури, кои што повторувам, белгиските се високо професионални во Европа и особено оние кои што се на аеродромот се исто така можеби најпрофесионални во целата таа шема. Значи, таму имате повеќе безбедносни служби, од класична полиција, од жандармерија, од служби кои што работат на миграцијски прашања, меѓутоа исто така тоа се високо специализирани безбедносни професионалци и логистика која што гледаме дека се става во функција на овој настан. Едноставно, тоа е вообичаена процедура, особено имајќи во предвид и ова што се случува во Брисел, може би делумно на аеродромот има една експлозија, меѓутоа во првиот момент кога веќе се случила една експлозија, никој не може да предпостави, освен оние кои што тоа го прават, што понатаму ќе се случува, кој е сценариот. Бидејќи професионалците терористи, гледаме дека пресметано се јавуваат со експлозиите, со настаните на аеродромот, кој што е најосетливо место, меѓутоа не случајно го користат пристапот до шалтерските служби, односно до оној прв круг или прстен, каде што лесно може да пристапат, бидејќи на сите останати чекори на аеродромот постојат контроли, контрадиверзиони, и каде што било какво преминување во тие поосетливи или области каде што веќе се прави таа контрола, може да бидат откриени. Тоа е едниот момент. Следниот чекор се надополнува со експлозиите кои што се случуваат во метрото. Значи, пресметан настап кој што всушност ги има ефектите кои што сакаат да ги постигнат. Меѓутоа, она што е многу битно и за мене е впечатливо, е извонредно добрата организација и во овој пост момент на безбедносните служби, на службите кои што учествуваат во некои од овие итни или ургентни настани, како ги менаджираат и сето тоа во конгломерат со политичките изјави и на политичките представници на Белгија. Значи, и од тој дел, организацијата која што ја видовме преку медиумите денес, упатува на квалитетни планови, разработени, кои што и во овој постефект не е добро да ги преферираме, да ги фалиме, меѓутоа се покажува како тие професионално функционираат како дел од еден систем. Имам уште едно прашање за вас, но претходно, бидејќи допревте една полуполитичка тема, врзана за тероризмот, и да јас сакам да најдам врската. Господине Халиби, вие сте политичар, дипломат. Пораките што тероризмот понекогаш ги има или стално, изборот на Брисел. Професорот рече, неслучайно Брисел е главниот град на Европа. Дали е тоа на некој начин и темпирано да биде така? Дали има една политичка порака дека тие можат да удрат и во срцето на главниот град на Европа? Дали за тоа, освен таквата порака симплифицирана дека тие се моќни и освен стандардната тенденција да го заплашат народот во Европа, има и политичка заднина која властите во земјите каде што се случуваат или во Европа или во Америка не ги соопштуваат. Дали е ова војна која има за себе политички цели, освен идеолошки или религиозни? Точно тоа, јас сметам дека тука во овој случај политичката порака е најбитна. Пред 10 дена јавно некои средства за јавно информирање објавија дека исламската држава изјавила дека ќе ги нападне сите градови во Европа. Тоа беше обелоденото. И Европа требаше да се спрема за тоа. Некои гради се спрема. Сега не може се да се контролира, но пораката тие ја напуштија. Okay. И сега, видот на терористичките акции во однос на Лондон тука се разликува. Во Лондон беа ставени претежно на места каде имаше луѓе претежно од муслиманска вероисповест.
Тука ги имаме пред срцето на европските институции или во меѓународен аеродром. Пораката е чиста тука. Затоа што тие, кога би сакале да убијат масовно луѓе, таквите бомби би ги ставиле во Сабота, во пазар. Еден огромен пазар, каде можеле да убијат и по илјада луѓе. И според мене, сега може би лаечно тоа звучи, Исламската држава сака сега акциите кои ги води Сдружената коалиција во деловите каде ИСИС владее со територии и ги бомбардира, сака тој терен на војни да го префрли тука, за да ја намали жестоката на акциите во Сирија и другите места каде тие држат територии под контрола. Дома. Тие наметнуваат сега друго жариште тука. Ние со вас се бориме во вашите градови, затоа што вие нас не напаѓате координирано. И второ, ние сите знаеме дека две недели после избувување на војната во Сирија, имавме ние на коалиција на западноевропски земји кои слета во Сирија и ја призна коалиционата влада. А коалиционата влада сега се бори против Башар ел-Асад и ИСИС е производ на неуспешноста на акциите во Ирак. И се бори со оружјето на ирачката војска, затоа што ирачката војска не успеа да наметне режим. Така што претежно јас мислам дека и така би требало, овие се политички пораки. И неслучајно биле пред институциите на Европската унија. Ако е така, ако се слагате дека може да има политички пораки, тогаш како терористите ги димензионираат квантитетот и квалитетот на нападите? Ако направиле два во Брисел, ако се тие распоредени во повеќе европски градови, и ако се заканили дека ќе нападнат повеќе европски градови, са, не сакам да на некој начин да преудицирам, но тие ако можат два во еден ден за два часа, може би можат 10 во 10 града одеднаш. Можно ли е тоа? Или се уште не објавиле обшта војна? Влегуваме во некоја зона на хипотетичко, да, така е, но разговарање што не е многу корисно за резултатите од оваа дискусија. Меѓутоа, тука мора се има во предвид кои се потенцијалите на терористичките структури, колку тие се моќни и што може да направат. Веројатно секогаш во соопштенијата и во најавите одат преамбициозно и соопштуваат сценарија кои што се над нивните можности. Така барем пишува во книгите. Или сакаат да изгледа дека се многу моќни. Да постигнат и дополнителна цел. Меѓутоа, од друга страна, веројатно и се оневозможени во добар дел, бидејќи... Имаше такви информации, дека некој... Бидејќи алармот постои, службите кои што се задолжени за превенција и за неутрализација новие структури се будни, работат, имаат резултати, меѓутоа гледаме дека не секогаш успеваат да ги превенираат. И тоа е сега прашање на баланс. Кој има поголема моќ или поголеми аргументи да биде присутен, да ги остварува своите цели. Но, оно што го слушнавме и денес од врвните европски политичари е одговор енергичен, бидејќи немате лесно решение. Но со енергичен одговор може да се едноставно да се надвладе во една ваква ситуација, која што не значи дека нема да има нови обиди или нови, за жал, сценарија кои што ќе бидат слични на денешниве. Но немате друга алтернатива. Само енергичен одговор на државите, кои што ќе значи дека нема компромис, дека нема разговарање и дека тероризмот на секое место ќе биде сузбиван. Го отворив политичката можност за действување или некои поголеми цели, религиозни или политички, во рамки на можностите за борба против тероризмот. Значи, ако го сведеме само на поединачни
терористички акции кои што ќе се случуваат веројатно во иднина, за разлика од надпреварот колку разузнавачките служби ќе действуваат, а колку пак терористите ќе се организираат во одредени подрачја и места. Во начинот на действувањето, генерално, освен воена, како што видите вие, енергично, дали ќе биде тоа дома каде што се случи терористичкиот чин, или дома кај терористите во исламската држава во Сирија или во Ирак со Сдружените сили на Алијансата, дали може да се действува ако се знае од каде доаѓаат, кои им се целите и кои структури може да се поврзани околу таа идеја? Апсолутно. Големите земји имаат и развиени служби, кои што владеат со многу информации и дека во голем дел такви информации се споделуваат и со сите други пријателски земји, токму со оваа цел, да се превенираат овие настани. За таа цел се користи начинот на споделување на информацијата, брифирање на сите надлежни структури, кои што служби, со цел да се разменат или да се апдейтираат, да се добијат нови информации и на тој начин да се превенираат настаните. Тие информации им се достапни на политичките лица, кои што носат политички одлуки. Така што се она што се случува на Блискиот Исток, треба да ги има и одговорите на овие прашања. Какви последици може да се предизвикаат со премногу насилство употребено со цел за неутрализирање на структурите кои што постојат сега во Сирија и во околината. Значи, безбедносните служби се тие кои што треба да разменуваат информации, а тие информации, односно тие решенија, им се достапни на владите, односно на политичките структури кои што носат други одлуки, кои што ги гледаме во делот на имплементирање на меѓународните односи, во ставовите на државите. Во една од пресходните ми дебати, исто така тема ни беше тероризмот, разговаравме на различни прашања. Тоа беше по терористичкиот напад во Анкара, потоа се случи Истанбул. Во една од расправите, еден ваш колега спомена дека го прашав дали има конкуренција или соработка меѓу терористичките организации. Тој рече дека нема конкуренција меѓу нив, тие може само да соработува, дека има отворен простор каде што действуваат. На некој начин мене лично ми се потврди, бидејќи двете бомби во Турција беа поставени од страна на курдската екстремна работничка партија, односно едно нејзино крило, а третата беше од исламска држава. На исто место действуваат две терористички организации и предизвикуваат големи жртви. Значи, дотолку повеќе се зголемува тешкотијата да се справите со голем наплив на терористички организации, некои се локални, некои се глобални. Значи, предпоставам дека ни треба повеќе време да разговараме за некои полициски или безбедносни настапи. Меѓутоа, еден од проблемите со кои што се соочуваат државите е непостоење на единство за дефиницијата за тоа што е тероризм. И во случајот со Турција тоа е најподатливо. Значи, пристапот на Турција е дека е многу порестриктивен е нивниот пристап кон дефиницијата за тоа што е тероризм. Нешто што се разликува од поголемиот број земји во светот и во тој дел постојат разлики во, ако сакате, и во правните системи на државите. И тоа создава сериозен проблем. Меѓутоа, прашањето што вие го поставивте е дека државите соработува дефинитивно и тука, бидејќи опасноста е идентична или опасноста е спрема сите правни системи, спрема сите уредувања, спрема човековите права кои што се генерални, глобални, универзални. И во тој дел не треба да постои дилема за конкуренција, едноставно постои соработка. Меѓутоа, квалитетот на таа соработка е дополнително прашање за кое што и деновиве и во Македонија слушаме ставови, настапи, изјави од политичките представници и тоа сепак е комплексно прашање. Значи, постојат системи денес. Ако сакате, земете го НАТО, земете ги оние што се европски или регионални решенија, каде што земјите соработуваат врз основа на некои договори, на некои правила кои што постојат во тие системи.
И соработката помеѓу нив е многу потечна, флуктуирачка. Се темели на стандарди. Но кога тие треба да соработуваат или да разменуваат информации со други партнери кои што не се дел од тие организации, тука веќе се соочувате со повеќе степенасто, би рекол, и административно ограничување, каде што сите оние кои што се дел од тие ексклузивни тела или организации сакат да ги користат информациите од другите партнери, ама не се војни симетрично да ги споделуваат своите информации со нив. Така што тоа е проблем кој што веројатно во блиска иднина не ќе може да се реши, но ако постои желба, интерес, политичките елити да соработуваат, дефинитивно може да соработуваат. И во тој дел е, по мене, добар примерот на Соединените Американски држави за нивната поставеност и размена на информации со земјите партнери, вклучително и во ова област. Ми давате шлагворот за Халили, кој споменувате Америка, но пред да се префрламе и на него истото прашање, односно две, сакам да ве допрашам околу тоа која ја почнахме темата околу европските центри, каде што генерално се случуваат вакви терористички напади, вклучувајќи и Турција, која што е не европска земја, но има регионално влијание, па веројатно има и локални терористички организации кои што имаат свој интерес да ја напаѓаат Турција, а и глобалните. Ако Исламска држава или Ал-Каида ги земаме како глобални терористички актери, Париз, Брисел, Лондон или останатите европски земји се таргетот, затоа што тие се едновремено, не само што се многу бројни по жителство, таму се креира некоја политика што е спротивна на интенциите на Исламска држава или на тие терористички организации. Но имајќи предвид дека тие се заканија и во Балканот, се закануваат и на помали држави како Македонија, имаше и графити, имаше и објави дека и тука ќе време е да нападнат, веројатно нашите безбедностни сили се грижат околу тоа, се надевам. Каков интерес тогаш би имале тие да упатуваат терористички активности во земји кај што не се крира директно таква политика? Дали сме се уште безбедни, сакам да кажам, затоа што ние не сме центар на меѓународна политичка моќ? Знаете што? Се согласувам со првиот дел од вашата теза. Центрите на моќ во Европа и во светот се јасни. Таму каде што се креираат политиките. И секако дека вакво действие, упатено спрема еден од таквите центри, Брисел секако дека е, има поинаков ефект или поинакви пораки, отколку ако тоа се случува во условно кажано некаква европска провинција или уште повеќе. Така што од тој дел приоритетот на местата кои што се избираат не е случаен. Но, денес во период на глобализација, прашање е пак дали некој географски регион од светот може да смета на апсолутна безбедност. Веројатно не. Така што во даден момент и она што денес е периферија, може да дојде во центарот на внимание, на интерес и да биде идентификуван како некаков приоритет. Меѓутоа, сепак, она што генерално е поставено како вредност или како место каде што ефектите ќе бидат позвучни, дефинитивно се тие кои што постојат во Европа. Кали ви ваш коментар за ова? Исламска држава е воено-политичка терористичка организација. Таа има и политички цели. И составот на Исламската држава, на борците, е од сите страни на светот. И ги има и од Косово, и од Македонија, и од Босна, и од Србија. И тој дел на тие борци, кои се наши сограѓани и сега се нивни борци, или државјани на Косово, или државјани на Босна и Херцеговина, меѓу другото, што се добро платени, имат и политички цели. И тие може да имат нивни несогласувања со нашата внатрешна политичка, политика наша, било на Република Македонија, било на Косово, било... И неслучајно, тие пратиле тури пред две години тешки закани кон стабилноста на Косово и Босна и Херцеговина, вклучувајќи тука и Република Македонија. Затоа ние треба да бидеме спремни на таа работа. Затоа што
Дело тие борци кои од нашите земји се борат за целите на исламската држава во Сирија, во Ирак, тие имат и други цели. Да утре, ако се дават прилики, ако не се сложува со генералната наша внатрешна политика тука, тие да изведат акции тука. Тоа Косово пред една година го направи. Некои центри такви кои беа потенцијална закана ги неутрализираше. Поскоро беше, нема ни година. Да. И ние тука направивме некои обиди, ево имавме судење тука, но тоа е тешко во Босна и Херцеговина, дури и заканувачки во Албанија. Значи ова не е само глобализација, туку и локална интернационализација на внатрешни проблеми. И уште едно прашање, за да не останам должен и на прашањата или коментарите, што и во овој момент верувам дека значителен дел на граѓани го мислат, сметајки дека се што се случува, не се случува случајно, има некоја намера, дека главните играчи се Америка, Русија или империалистичките сили, како што е САД, која сака да господари со светот и да биде така наречено шериф. Шериф. И да доминира и да наметнува свои политики во земјите кои што може би сака да имаат свои интерни политики да решаваат за својата судбина. И мислам дека овие терористички напади во Европа не се ништо друго, туку само да дело на САД. Дали сте вие поборници на таквите теории или каков е вашиот одговор? Можно ли и таква една вистина? Не, тоа е една пропагандна политика да се урива угледот на САД и да се прошири една вест дека ево САД сака да игра улогата на еден светски полицаец. Да е намали улогата на Европа. Да. И така натаму. Има, но и тука има една вистина дека САД и Русија со децении се бореле и се уште се борат за нивно влијание во нивните зони на интерес. И неслучајно сме имале ние Јалта после Втората светска војна, неслучајно сме имале самити на државници на САД и Русија за разни земји во светот. И тоа пред една година и американците не го крие дека Балканот е линија на огнот меѓу САД и Русија. Така беше изјавата на американскиот секретар за надворешни работи. Но тоа е пропаганда. Таа конкуренција меѓу двете сили постои, се гледа. Освен што е пропаганда, господине Халили, имаше информации на еден од самитите пред да се скараат Русија и Турција, каде што Русија директно обвини дека голем број држави од Европската Унија, вклучувајќи дури и Турција, дека се работуваат со исламската држава. Дека исламска држава, без разлика што ја сметаме за терористичка организација, врши добар бизнис. Има платен промет за тоа што го работи, дека таму има нафта, дека добива оружје, дека се добро вооружени, дека имаат и политички цели кои што се спротивни и соодветствуваат со интересите на една од големите сили. Затоа може би не е случајно тоа што некои луѓе сметаат дека сепак овие големи сили имаат разработени начини на кои што во држави и земји каде што има плурално етничко општество или каде што има незадоволни две спротивставени страни знаат да ја играат, да ги проиграат тие групи и структури за да предизвикаат дестабилизација на одредени земји па и региони. Видите, големите сили ги чуваат нивните интереси во нивните зацртани региони. Тоа веќе се знае. Затоа што ево Русија интервенираше во Украина затоа што беше политиката на зашљување Украина во НАТО. И пораката беше што подалеку од руските зони на влијание. Тука нема дилеми. Тоа што Русија го обвинуваше Турција теме купува нафта од исламската држава, тоа не е случајна можност. Исто така како што Турција ја обвинува Русија, кој се причините Русија да ја окупира Сирија?
и да помогне на режимот на Башар ел-Асад. Ние такви случаеви имавме и за војната во Србија. Се знае дека тоа веќе не е тајна. По Косово? И на Косово, кога беше на нападите во Србија. Ага. Голема количина на нафта од Албанија одеше скришум до режимот на Милошевиќ. А Милошевиќ се бореше против слободата на албанците на Косово. Тоа се тргови кои ги правилат луѓето, може би и надвор од генералната политика на земјата. Тука би се надобртвал само дека не се исклучени и вакви, би рекол, на второ или некој пониско ниво и контраверзни решенија, меѓутоа, сигурно дека големите држави имаат и своји геостратешки интереси, кои што ги остваруваат секаде каде што може ги остварат, но присуството на Соединените Американски држави во регионот, особено во овие 20-тина минути, во овие 20-тина години, е стабилизирачко, така што присуството нивно и помошта која што ја инвестираат во државните институции со цел да зајакнат државните институции, да завладее владењето на правото, дефинитивно е вредност која што е очигледна, не може да се негира. Така што наш, би рекол, национален интерес треба да биде во тоа партнерство, да се обидеме да ги наметнеме нашите национални интереси и да зајакнеме во делот во кој што ни е потребно тоа да го направиме. А предлагам уште еден блок последен за реклами и да погледнеме прилогот на Ивана, кој говори за тоа дека оваа полиција за која што говорите дека е навистина подготвена и дека заврши добар дел, некој од остромничените ги приведе, а трага по останатите. Се бара човекот со шапка од надзорната камера во Бриселскиот аеродром. Белгиската полиција издаде потерница за вмешаност во терористичкиот напад против лицето што турка количка за багажни за аеродромот. За максимална штета, куферот бомба бил зајакнат со клинци. Човекот со шапка бил дел од тричлена група. Двајцата во црно ги активирале експлозивните елици, создавајќи хаос на Завентем. Фотографијата со тројцата осумничени е снимена на Завентем. Се верува дека двајцата ги извеле самоубиствените напади. Активно трагаме по третиот, во светла јакна и со шапка. Предходно, белгиските медиуми објавија дека се барани двите лица во црно што се гледаат на сликата заедно со осумничениот. Фламандски ХЛН ја добил погрешка фотографијата од федералната полиција. Новинарите од Дневникот контактирале со полициски извори кои дале потврда за сликата и дозволиле да биде објавена. Во Шаербек и во Жец заврши големата полициска рација по осумничениот. Ситуацијата е напната во квартот. Медиумите не ги откриваат точните локации на претресите за да не и наштетат на истрагата. Бомбите што одекнаа во градот во кој што беше уапсен само неколку дена предходно, неизбежно ја свртеа трагата кон Салах Абдеслам, извршителот на терористичките напади во Париз. Се шпекулира со неколку имиња директно поврзани со него. Абдела Шуа, одговорен за багажот на Завентем, со кого контактирал Абдеслам по нападите во Париз, пошто полицијата го привела на распит, а во моментов се наоѓа во превентивен притвор и е осумничен дека тој им ги дал на нападачите потребните информации за Бриселскиот аеродром. Се споменуваат имињата Мохамед Абрини и Наджим Лашрауи. Вториот повратник од фронтот во Сирија бил возачот на Црното Клио со која Абдеслам пристигнал на Стад де Франс ноќта на 13 ноември, а првиот Абрини, белгиец со мароканско потекло, учествувал во подготовките. Се споменуваат и браќата Халид и Ибрахим Елбакрауи, за кои белгиската полиција сметаше дека е напуштиле земјата. За мене Македонија е оваа недопрена убавина од врвот на Пелистер. За мене Македонија е сервис од другарите во мал. За мене Македонија е насмевката на мојата Ана. Споделете го најубавото од Македонија на најдобрата мрежа во Македонија. Кажете ни како вас ви инспирира оваа наша прекрасна земја. Ве чекам на нашамакедонија.мк.
Ево скоро час и половина разговараме со моите гости, професорот Трпе Стојановски, амбасадорот Мухамед Халили за терористичкиот напад во Брисел. Привршуваме, професоре, јас би сакал да ве прашам околу ова што на почетокот се спомена и вие самите го кажавте и професор и господинот Халили дека Абдеслам е приведен и дека веќе има назнаки дека тој ќе ја открие мрежата на која припаѓаше. Дали е тоа можно? Како ја оценувате акцијата воопшто на белгискава полиција? И зошто би го направил тоа? Многу е комплексно она што ме прашувате како одговор на првиот дел од прашањето. Значи, работа на безбедносните служби е како ќе ја водат понатаму постапката. Она што е евидентно е дека станува збор за високо професионален безбедносен систем што го има државата Белгија. И она што особено мене ми е познато, полицискиот дел или полициските служби како дел од безбедносниот концепт, сум имал можност да соработувам со повеќе од нив, вклучително и со актуелниот командир на полицијата на аеродомот во Брисел, кој што е врвен професионалец, кој што извонредно квалитетно ја менаджира работата на аеродомот во делот во кој што е можно тоа да го прави. Моите контакти се во рамките на неколку европски проекти, кои што се однесуваат за стандардите поврзани со безбедноста на аеродомите како мрежа, со повеќе европски аеродоми, бидејќи еден таков сличен регионален проект развивавме во регионот на југоисточна Европа и многу од решенијата кои што ги имавме во рамките на нашиот регионален проект се поклопуваа со целите кои што се случуваа во рамките на еден поширок европски проект. Така што размената на искуства, разговарањата покажуваат дека од другата страна на масата имате вистински професионалец. Во таа смисла се преклонувам и ова што веќе го видовме, како веќе селектирана информација, веќе конкретни профили кои што се презентирани во медиумот, во јавноста, од каде што се бара исто така проактивен пристап на граѓаните, говори за квалитетен пристап на полицијата, на безбедносните служби и како тоа партнерство со граѓаните ќе резултира со повеќе информации. Во моментот со колегите од белгиската полиција и од универзитетот во Брисел, работиме во рамките на еден проект од Хоризонт програмата, во кој што е вклучена и полицијата од Република Македонија како корисник на тие решенија, каде што новите технички решенија кои што постојат во светот и кои што се дел од опремата на полицијата, всушност во вакви критични настани ќе значат поквалитетна размена на информации. Бидејќи кога имате ваков настан, ви доаѓа до блокирање на реалните потенцијали информатички, телефонски и така натаму, така што полициите веќе работат на нови решенија кои што ќе значат брза и квалитетна размена на информација до точките кои што имаат моќно одлучување. Ви благодарам што бевте гости во дебатата за тероризмот. Во интерес на човештвото се надевам дека борбата со тероризмот ќе надладе во интерес во корист на безбедностите сили заради граѓаните. Благодарам што нешто бевте гости во дебатата на ТВ Нова. Пријатно почитувани гледачи, следат вестите во 22 часот.